Пожарите се подметнати или резултат на тешка негрижа, тврди премиерот Христијан Мицкоски. Во својата изјава денес тој потенцираше дека сите расположливи сили се во акција: армијата, полицијата, Дирекцијата за заштита и спасување. Вели дека е активиран и европскиот механизам, а ситуацијата е под контрола. Потенцираше дека ваков тип на огнена стихија има насекаде во Европа. Впрочем, имаме од 30 па и повеќе пожари секој ден. Вчера беа над 50 пожари. Најголемиот дел од нив постојат основани сомневања дека се подметнати или пак од негрижа се имаат случено. До сега можам да кажам дека во јули месец ја држиме работата целосно под контрола. Во функција се сите оперативни летала кои што ги има Дирекцијата за заштита и спасување, армијата и полицијата. Во функција се оние возила кои што, специјални возила, условно да кажам, кои што ги подготвивме, бидејќи знаевме што не очекува ова лето. Го активиравме и европскиот механизам, но имајте пред, мислам, активиран уште од пред неколку дена, но имајте предвид дека ваков тип на огнена стихија има насекаде во Европа, зборам во медитеранскиот дел. Во Грција има жртви, огромни пожари, цели населби се зафатени, во Турција исто така има жртви и повредени, цели населби, цели градови, Албанија, Косово, Босна, Хрватска, Србија, до пред некој ден знам дека имаше околу 240 на ден, Шпанија, Италија, така што Кипар. Премиерот Мицкоски е дециден дека пожари ќе има и во август, но како што вели, ситуацијата е под контрола, бидејќи сите надлежни ја вршат својата функција. Што во овој момент нема слободни, еве да речам, воздухоплови кои што би биле дел од тој ЕУ механизам кој што би помогнал, така што во моментот повеќе од 200 припадници на, 200 припадници на армијата се на терен, полициските службеници практично, полицајците ги возат оние специјални возила, БТР-и, Пицгауери и Хермелини. Така што се организираме, работата е под контрола, ќе се случува цело лето, ќе има и во август месец, така што во овој момент немаме некаде огнена стихија која што е надвор од контрола. Инаку, според последните информации на Центарот за управување со кризи, во моментот се евидентирани вкупно 15 пожари на отворен простор, од кои девет се активни, додека шест се под контрола. Сѐ уште активен пожарот на планината Готен, каде гори нискостеблеста шума, смрека, грмушки и ниска вегетација.